Се гради пристапниот пат до тврдината Исар, кој ќе се користи за транспорт на градежните материјали и механизацијата потребни за нејзината обнова. Со изградбата на патот се создаваат услови за почеток на градежните и конзерваторски активности на еден од најзначајните културно-историски локалитети во Штип, чија обнова ќе придонесе за поголема афирмација на градот. Ќе ја доловиме автентичноста и преку сето она кое што го предвидува проектот, трите практично видиковци, Акрополот, тврдината која треба да биде целосно осветлена, ќе го презентира минатото на градот, историјата на градот. Тврдината Исар ќе се реставрира по примерот на скопското кале и Самуиловата тврдина во Охрид. Ќе бидат обновени трите кули, меѓусебно поврзани со 4-метарски бедем. Просторот ќе биде осветлен, ќе се изгради паркинг и патека до врвот, од каде се протега панорамски поглед кон целиот град. Сегашниот изглед на тврдината датира од 14-тиот век, но на локалитетот се зачувани остатоци од вториот со надградба од 6-ти век. За обновата ќе бидат вградени повеќе од 3,5 кубни метри камен. Не само овој дел од градот, туку и други локации кои се препознатливи за нашиот град, размислуваме да ги конзервираме, реставрираме, обновиме и да ги доближиме до сите посетители да се осознаат со историското наследство на нашиот град. Проектот е на Штипскиот музеј, а Општина Штип обезбеди околу 1,4 милиони евра преку вториот владин повик за искористување на средства од унгарскиот кредит. Предвидено е работите да завршат во рок од 18 месеци.